Тера телевизија започнува со прикажување на уште една интересна емисија со доста интересни содржини. Имено, ќе почне со прикажување емисијата „Има и време за“, но овој пат водител ќе биде нашиот Мартин Николовски. Емисијата „Има и време за“ се емитуваше пред неколку години на Тера телевизија, а од оваа година се возобновува, односно повторно оди во етер. Од недела во 11 часот и 30 минути започнува „Има и време за“ на Тера телевизија. Идејата за емисија, фалеше нешто за младите, за средношколците, така да ќе потрудиме да бидеме забавни, едукативни, а воедно и да ги следиме актуелните теми. Какви содржини ќе обработувате во емисијата? Па ќе се обработуваат различни содржини, пред се актуелни теми ќе гледаме да обработуваме, содржини од секојдневието, а обично ќе ги застапиме и пороците, што се во денешно време, алкохолот, дрогата, цигарите и така натаму. Така да мислам дека нашите гледачи ќе научат нешто повеќе од нас, а воедно практикуваат тоа што ќе го научат. Интересните содржини кои Мартин ќе ги подготви само за вас, ќе имате можност да ги гледате секоја недела со почеток од 11 часот.